Гестот на Срџан Керим и претседателот Црвенковски во Њу Йорк на Генералното собрание го врати достоинството на Македонија на светската сцена. Керим за Сител вели дека освен Грците, никој друг не реагирал на неговата најава, што зборува за оправданоста на чинот. Време е прашањето за името на Македонија да се симне од дневен ред, вели за Сител претседателот на Генералното собрание на Обединетите нации Срџан Керим. Светот има поголеми проблеми за решавање. Жалам што Грците така реагираа, но јас како прв човек на Генералното собрание морам да водам сметка за националното достоинство на секоја држава членка на Обединетите нации, вели Керим, кој го навлече бесот на Грците, најавувајќи го Црвенковски како претседател на Република Македонија. Нашата држава има право, како и сите други членки на Обединетите нации, да се има кон неа респект и да се води сметка за достоинството на нашиот народ, нашите луѓе. И не знам што у тоа па би било спорно. И затоа сметав за најнормално дека така треба да се однесувам. Свесен за сето тоа што стои зад и пред таа работа. На мојот гест негативно реагираа единствено Грците, вели Керим. Па, освен грчката страна, ја ниедна делегација, ниедна земја не ми пријде да протестира или да изрази негодување или на било кој начин да реагира. И тоа зборува доволно само за себе. Ова не е прв пат Керим да ја претстави својата држава како Република Македонија во Обединетите нации. Тоа го направил и во своето излагање, кога стабил на функција претседател на Генералното собрание на 24 мај. Срџан Керим е вториот Македонец што претседава со едно од петте најважни тела на Обединетите нации. Пред 30 години на чело на Генералното собрание беше Лазар Мојсов.